Доста со лагите кон кочанската јавност, почитувани политички противници во заминување. И покрај тоа што директорката на Центарот за култура Бели Мугри веќе осми пат поред е вршител на должноста на споменатата институција, сепак вие имате образ да давате критики и пред очите на кочанската јавност да манипулирате. При доделениот мандат на директорот на Средното општинско училиште Гошо Викентиев, екипа на МВР не констатираше никаква повреда на законите во тој дел. Основен суд Кочани во врска со наводниот мобинг донесе пресуда дека такво нешто во конкретниот случај не постои и станува збор за инсинуација. Мешањето на политика во образовниот систем е на највисоко ниво, откако започнаа вашите проекти на Родител 1 и Родител 2. Исто така, во материјалите за учење, во пониските оделенија се обидувате на секој можен начин да го избегнете нашето вековно име, Македонија, се вели во реакцијата на соопштението на Општинската организација на СДСМ Кочани, испратена од Комисијата за образование при ВМРО-ДПМНЕ Кочани.